По долгиот сушен период од пред стартот на есенската сејба, врнежите кои последните денови ја зафатија Кочанската котлина, создадоа оптимални услови за дозавршување на активностите околу сејбата. Присуството на влага во почвата ќе го поттикне поникнувањето и вегетацијата на посебите, особено кај јачменот и пченицата, за подготвени да ги дочекаат ниските температури. После подолгиот период на суша кој што го имавме, настапи период на дождови, кои што, нели, се најавуваат и во следните денови, така да влагата е добре дојдена во овој период за есенските посеби кои што веќе се посејани, да успешно поникнат. Затоа што површините кои што беа порано посејани, сѐ уште не беа поникнати од причина што немаше доволно влага, а овој дожд ќе биде добре дојден. Исто така се најавува и во наредните денови да има дождови, што значи дека влагата е добре дојдена и земјоделците со нетрпение ја очекуваа. Голем дел од производителите и не успеа поради сушата да своите површини успешно и квалитетно ги обработат, затоа што беше суво и тешко се ораше површината, но во наредните денови тоа ќе биде полесно да се изврши таа мерка и да земјоделците кои што имаат планирано да посејат површини со есенски јачмени или пченица, тоа го успешно направат во наредните денови. Инаку, подолг период имавме на суша, рековме, тоа се невообичаени овие суши за овој период од годината, но сепак земјоделците очекуваат дека ќе има уште дождови и која ќе биде добре дојдена таа влага за понатаму да успешно вегетираат есенските посеви. Инаку годинава под пченица во Кочанскиот регион од планираните 3085 посејани се вкупно 2125 хектари, а под јачмен од планираните 3016 посејани се 1150 хектари, односно 38 проценти.